Значи, јас во судот презентирав две аргументи зошто мислам дека ова беше сценарио. Првиот факт е тоа што пратеникот Артан Груби и Џеват Адеми притискаа на копчето да се пријават после говорот или химната на Крсто Муковски, се пријавија пред пратеникот на БЕСА, но претседавачот тогаш Велјановски му даде збор прв на пратеникот од БЕСА, а не на пратениците на ДУИ, што веќе се пријавија пред, а бев во близина да ги видам и едните и другите. И втор аргумент што презентирав е фактот што пратениците на ВМРО-ДПМНЕ, кога се пееше химната од страна на пратеникот на БЕСА, веќе двајца или тројца од пратенициве беа на нозе и им кажаа на останативе: „Тишина, тишина“, за да може химната да се слушна уште подобро надвор од пленарната сала. Значи, овие се две факти или аргументи што јас мислам дека тоа беше сценарио. Така, имаше прашања многу и околу оружјето. Убедени сте дека сепак видовте пиштол кој што го носел Игор Јук? Значи, јас кажав и во судница дека не сум експерт по оружје и не знам точно дали било вака или било така, но апсолутно со мои очи видов дека се работи за дел од пиштол, не целиот, јас не го видов. Претпоставувам дека има и други пратеници што можеби тие го гледале целиот или други снимки, претпоставувам дека може да се докаже дали тоа било така или не.